Објавен е конкурс за 129 реонски попишувачи и 13 инструктори за општините Штип и Карбинци за спроведување на престојниот попис во април. А исто така веќе се формирани и комисии за овие две општини, потенцираше Соња Китанова, секретар на општина Штип. Ќе бидат ангажирани 129 попишувачи, реонски попишувачи, од кои 112 Македонци, шест Турци, пет Роми, пет Власи и еден српски и вкупно реонски инструктори 13. За реонските инструктори нема структура по националност. Изборот на кандидатите ќе се врши по пат на тестирање. Тестирањето ќе се спроведе во седиштето на Комисијата на пописните реони, значи ќе се спроведе во зградата на општината Штип како седиште на пописниот реон број 16. Времето и местото каде и кога ќе се одржи тестирањето ќе бидат објавени. Огласот трае до 28 февруари, а кандидатите кои сакаат да се пријават на овој конкурс треба да се невработени лица. Сите што се заинтересирани да учествуваат во пописот, односно кандидатите кои сакаат да се пријават на овај конкурс, треба да ги исполнуваат следните општи услови. Да се државјани на Република Северна Македонија, да се полнолетни, да имаат завршено најмалку средно образование и да немаат засновано работен однос. Значи се работи за невработени лица. Дополнителни услови кои треба да бидат исполнети се познавање на работа со персонален компјутер и познавање на соодветен јазик на заедницата според табеларниот преглед. Потребните документи, односно огласот за пријавување, кандидатите може да го најдат на веб страницата на Државниот завод за статистика, каде што понатаму ќе бидат објавени и резултатите за примените кандидати.